Тркалото на среќата. Ние сме вашите водители, сакани, најсакани, тоест. И Натали. Да, и ова е нашата публика, нашите натпреварувачи. Ова е нашиот Дула. Еве го Дулендер. Каде му е Живка? Не знам каде е, уште е околу зимницата. Да не ја спремиле, не, ја не знам. Јас сум денеска многу уморен. Зашто? Па од сабајле од 6 сат, еве до сега до 5 ја закопував мачката. Да. Да. А се бранеше цело време заради тоа. Си лош. Нема врска, нормално. Да одиме на своите места, пред тоа, Натали, што имаш да кажеш ти околу она наградна игра за нашите гледачи покрај малите екрани? Пред тоа да им кажам на нашите натпреварувачи дека денеска ќе се борат за многу пари, многу награди и преубавиот пола. Да. Така е. А вие, драги гледачи, не заборавајте да ни испраќате СМС пораки на 141377, да ја погодите нашата денешна сложувалка и да си го прочитате вашето име во нашата утрешна емисија, да си добиете 3000 денари. Само да ви соопштам и која е категоријата. Знаеш ти, Дац? Јадење. Така е. Значи, јадење е денешната категорија, сложувалката која што ќе треба да погодите. Добро, и сега одиме на места, така? Ајде. Ајде, Натали. Ајде. И дојде ред да се запознаеме со нашите денешни натпреварувачи, а како најдобро се запознаваме? Со Погоди прв или брзи прсти, на кои што Натали ќе ви каже во која категорија ќе стискаме брзо на тастерите. Ајде, Натали. Првата категорија, цртани јунаци. Цртани јунаци. Цртани јунаци, еве го некои од цртаните јунаци, ќе почнат да се појавуваат, значи со тастерите го прекинуваме, доле, знаеме, ќе почнат да се појавуваат буквите сега. Значи, повели. Душко Долгоушко. Душко Долгоушко. Така е, нашиот Дуле. Другар му на Дуле. Представете се. Јас сум Ленче Игнатова, доаѓам од Пробиштип, професор по физичко воспитување и образование, омажена и две девојчиња, две ќеркички. Две ќеркички, поздрав. Како е да си професор по физичко образование? Понекогаш заморно, но во суштина прекрасна професија. Дали те одржува во кондиција? Па, можеби. Да? Помалку, да. Да. Поздрав до Ленче од Пробиштип. Горан, така? Горан? Да, јас сум Горан Стојчевски од Скопје. Иначе вработен во затвор Шутка. Татко на едно дете, Стефан, го поздравувам во оваа прилика. Поздрав. И како е да се работи во затвор? Па прилично тешко. Тешко? Да. Добро, проблеми имаш? Па има. Има и проблеми. Нормално. Добро, добро. Горан, поздрав и до Горан. И втората дама за денеска. Кристина Спиковска. Доаѓам од Скопје и сум студент на Архитектурски факултет. Година? Трета. Трета? Да. Поздрав до Кристина. Деца, маж, тако, такви работи? Не, не. Дечко? Не, моментално. Зошто? Зошто? Зашто мора причина да има? Молим? Не мора причина да има. Не мора причина да има. Добро. Добро, онака само прашам. Добро, одиме со вторите брзи прсти, да видиме кој прв ќе се фати за тркалото. А Натали ќе ни каже каква категорија е сложувалката? Сега погодуваме филмски наслови. Филмски наслови, да видиме. Така. Како изгледа филмскиот наслов? Еве вака изгледа. А ќе почнат да се појавуваат буквите сега. Горан? Ајде. Еден, два, три, четири, пет. Не. Кристина? Не знаеш? Лена? Не знае. Одиме, одиме, продолжуваме со буквите. Продолжуваме со буквите. Ајде. Имаме пак пријава и тоа е Лена. Да. Шиндлеровата листа. Шиндлеровата листа. Така е. Еден прекрасен филм. Шиндлеровата листа. Шиндлеровата листа која што на Ленче ѝ донесе 2000 денари. Првата беше 1000 денари и Ленче прва се фаќа за тркалото, но пред да се фати, сите ќе го фатиме да го поздравиме. Ајде. Со среќа нека ви е. И одиме, дојдовме до првиот круг, каде што гледаме 10.000 денари, тоа е најголемата сума. Значи, таа не се повторува како што другите се повторуваат, ако имаме две букви, два пати 20.000 и така натаму, него е 10.000 и затоа е така наместена меѓу два банкрота, но често паѓа. Сега Натали ќе ви каже за што се работи во сложувалката. Сега мене ќе ми помага Дуле, сам си дое кај мене тука за да ми асистира, а ќе погодуваме во првиот круг сложувалка од категоријата во бања. Во бањата. Што се прави во бања или нешто друго? Не, не, предмет е најверојатно, да. Значи, прва врти Лена. Лена, повели, врти. Ајде. Јако, јако, јако. Ќе го прескочи, мислам, не. Ао. Изгубено вртење, одиме со Горан. Ајде, Горане. Горан. Добро е. Добро е, 600 денари. Буква. Буква З. З. Еве ја два пати З. Убава буква. Ајде, Горане, вртиш пак. Убава буква З како зајак. Во бањата, па може и зајак да има во бања, на пример, ако го ставиш. Иако не му е место. 900 денари, Горан. Ајде, ајде, побрзо. Буква Б. П. Б, Б. Б, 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 Б. Е, така. Ајде, врти. Врти, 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 врти. Ајде. И овде застануваме на 900 денари, убави бројки, добро е. Буква М. М, така е, ја има. Гледам дека на Горан веќе му е јасно. Ајде, Горане, врти или погодува или што сакаш прави, ајде. Само побрзо тоа, мора да се движиме, затоа што еве, за 300 денари, Горан? Буква Њ. Њ. Така. Буква Њ. Еве. Ајде. Врти. Ова е за 850 денари, Горане. Буква? Ќе ти бројам. Еден, два, три. Буква С. С. С ја нема. Кристина. Ајде, врти, јако. Ајде така, Кристина. За 350 денари, Кристина. Буква Л. Л. Нема. Ао. Лено, Лено, Ленче. Нема Лено. Ленче? Да. Па дека Лена. 300 денари? Ч. Ч. Така е. Два пати 600. Ајде, Ленче. Врти, погодувај, што ги правиш? Не знам. Ти вртам. Ајде, врти. О, дојдовме на Т, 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 300 денари, буква? К. К. Така е, ја има два пати, 600. Ленче? Може да погодам? Да, може, слободно. Четкичка за миење заби. Четкичка за миење заби. Така е. Браво за Ленче, која што има 3400 4200 денари, Горан 0, Кристина 0, но тоа е само првиот круг, одиме на втор круг. Еве сме во вториот круг, каде што стоиме на полето подарок. Ако застанеме на подарокот, добиваме подарок дигитален фотоапарат за сликање слики. Значи, подарокот се добива, нормално треба да се застане, треба да се погоди буква и на крај служувалката од еден ист човек, за да го добие дигиталниот апарат. Натали. За да го добијат нашите натпреварувачи дигиталниот фотоапарат, ќе треба да погодат служувалката, која што е сега од категорија писатели и дела. Да, писатели и дела, а сега прв врти Горан. Натали, цело време ми се жалиш дека те болат нозете, така? Ај, дојди, застани овдека, ја малку да шетам, ти направи го. Малку ќе измениме место. Да видиш колку е убава. Леле, дац, колку убаво изгледаш. Нели? Супер. Фала многу. Одлично ти стои ова. Идеме со... Така, фино намести се поза. Значи, писатели и дела. Одиме, Горан, ти го вртиш прв тркалото. Горан, за 550 денари буква. Буква К. Нема. Одиме, Кристина. Банкрот. Ајде, Лена. Лена, за 300 денари буква. Буква Д. Д. Д како дац. Нема. Ајде, Горан. Дац, многу си ми убав. Горан, изгубено вртење. Кристина. Ајде, Кристина, за 400 денари? Т. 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 Браво! Па ти подобро го правиш ова и од мене. Да, значи, стварно си подобар и од мене. Кристина, повторно вртиш. Банкрот. Лена? Ајде, за 400 денари буква? Нека оди П. П. Да, имаме ли П? Нема. Јас мислам, Натали, дека треба Дуле да го повелам еднашка. Шетате само. Го погали. Го погали, добро. Одиме, значи. Значи, стварно најдобар си. Горан? Горан, 300 денари за буква? Буква С. С. Има, браво. Горан врти повторно. Значи, уште еднаш ќе имаме категорија писатели и дела. Горан, за 800 денари. Буква Л. В. Л, Л. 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 Добро, браво. За 450 денари буква? В. В. Две букви, браво. За 900 денари. Буква Ј. Ја. Така е. Што ќе правиме? Погодуваш, купуваш самогласка, вртиш повторно? Ајде. За 600 денари. Буква Н. На. Вртиме повторно, значи. Секоја чест, Дац. Нели? 600 денари, буква? Буква М. М. Што правиме сега? Вртиме, погодуваме, купуваме. Ќе вртиме. М. За 400 денари. Буква Р. Р. Повеќе нема согласки. Погодуваш или купуваш самогласки? Не, ќе погодувам. Лав Толстој, Војна и мир. Така е. Браво, Горан. Браво! Браво! Натали, како беше таму? Да, само ти кажам дека морам да ти честитам. А, благодарам и јас тебе, беше одлично. Ама ти си, значи, и од мене подобар. Секоја чест. Не можам да бидам од тебе подобар. Најдобар беше. Добро е. Се вратив на местото, поубаво ми е овдека, морам да признам. Супер, и овдека изгледаше одлично, одлично. Дури и Дуле Е, така. беше мирен и те следеше што правиш. Значи, завршивме со вториот круг во кој што Лена има 4200, Горан 6200, Кристина нула и одиме со трет круг! И одиме со третиот круг. Го гледаме полето А1, ако стапнеме на него, знаеме што се случува. Мина е. Само ова не е мина, убава мина, која што доделува, добива, тој што ќе застане, добива за 30 секунди 30.000 денари во собата на А1 и Нептун и Цептер, но нормално треба да застане на полето, да погоди буквата и целата сложувалка. А сега прва врти Кристина. Повели, Кристина. Стој. А, чекај малку. Натали. Значи, прво јас ќе мислев треба дека сум ја и тоа требаше све да кажам и да кажи, Натали. Прво ќе треба да ја погодите сложувалката, што во третиот круг е изрека. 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 Да видим, е, вака изгледа ова, ова ја викам кога ќе искочи вака некоја изрека, као из океанија. Ајде, сега може, да, сега фаќа си врти. Силно. Ау, добро е. Да. 350 денари. Буква Н. Н. Ау. Нема. Ајде. Ленче. Ленче за 600 денари или 600? Буква В. В. Три пати. Браво, Ленче. Три пати. Ја мислев, професорка, во физичко ќе го заврти тркалото, ќе треба да го кочиме. 350. И подкачена сум, и так не може. Буква Ј. Ј. Да, ти правиш вака? Ја има. Ау. Така, така правев, како? А, па не знам, јас сакам добро, од тебе да научам како да одиме, Горане. О, дали, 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 не. 400 денари. Буква С. С, два пати. 800 денари. Ајде, Горане, врти. Врти, врти. Тоа е слободно вртење. Ако погодиш, си го земаш. Ајде. Буква? Буква Л. Како? Л. Л. Ја имало. Браво. Горане, можеш да си ја земеш своето слободно вртење, да го земеш. Дај ми го ваму да не ти смета, ја ќе ти го чувам. Е, повели. Ова трае до трети круг, ова е трет круг, таман уште овој. Значи, ќе падне банкрот, изгубено вртење или утнеш буква, сега му треба вртиш пак. Добро е. 600, 600. Ајде. Буква Р. Р буква. Два пати, 1200. Горане, врти. Изреки. Добро е, 800, 800, Горан. Буква М. М буква? М, дали ја има? Имаш слободно вртење, еве го, го вложуваш, врти пак. Ајде. Ајде, врти. Вака си внимателен дека со луѓе што работиш, изгледа. Да, да. Да, ајде, овдека треба побрзо малку. 900 денари, буква. Буква Т. Т. Два пати. Три пати. Одлично. Ајде, убави цифри имаме, Горане. Врти. Врти, врти. Ао, ајде. Буква. Буква. Ајде. Буква, буква. Д. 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 Така е. Еве ја. Горане, собере си го полето А1, треба да ја погодиш сложувалката за да влезеш во собата. Дај ми го ваму да не ти смета, ја ќе ти го чувам. Врти. Вртиш, вртиш. Мора се побрзо да се правите, молам. Ајде. Кажувај буква за 850 денари. Ц. Ц. Така е. Ајде. Може да погодувам? Може. Целта ги оправдува средствата. Целта ги оправдува средствата. Браво за Горан, кој што влегува и во собата на А1. За 30 секунди треба да извлечеш од собата подароци за 30.000 денари. Ти честитам. Благодарам. Ако бидат над 30, губи све, внимавај. Мора да броиш убаво. Може би е под, над не смее. Одиме во собата на А1, Цептер и Нептун. Три, четири, сега. Ајде! Тоа би било. Тоа би било. Да. Добро. Значи имаме 22.000, тоа беше машина за перење алишта, така? Да. 22.000. Имаме 1300 фен и 1300, ова е за пасирање. Така, така му доаѓа некако и за сецкање. Значи, тоа е 1300, 2600, таман помалку е од 30.000 денари. Ти честитам на наградите. Горан беше во собата на А1. А сега продолжуваме понатаму со четвртиот круг. Значи, се вративме од А1 собата. Горан си зема убави награди, убави подароци, што ќе си ги носи дома нормално. А сега одиме прво со брзите прсти и Натали ќе ви каже кој што е, во што се состои сложувалката. И категорија наука. Наука. Погодуваме, значи, сложувалка наука. Наука, значи 3000 денари за најбрзиот и кој што ќе го погоди, И тој ќе врти во четвртиот круг, прв ќе го врти тркалото. Еве ја како изгледа, а дека се покажуваат буквите сега. Добро, да видиме кој беше прв. Ленче. Еден, два, три, четири, пет. Горан. Неорганска хемија. Неорганска хемија. Браво за Горан, плус 3000 денари, веројатно денес ти е денот. Да. Сега ќе го вртиш тркалото, но пред да го свртиш тркалото, да видиме за што се работи во четвртиот круг, сложувалката во четвртиот круг. Натали? Во четвртиот круг ќе погодуваме сложувалка од категоријата историски настани. Историски настани. Горане, врти. Сега си релаксиран, мислам, ајде, врти побрзо. Кажувај букви. Во Шутка сигурно навиваат за тебе сите, ајде. Бога ми, можеби. Не, да, 600 денари. Буква Н. Н. Ја има, ја. Кој иде, иде. Три пати. Ајде, Горане, врти. За 900 денари. Буква С. С буквата. Ја има два пати. Браво! Ајде, врти. За 300 денари, Горане. Буква М. М буквата. Ја има. Ајде, Горане, врти. Значи, историски настани. Горане, за 600 денари. Буква З. З. Така е. За 800 денари, одлично, Горан. Буква Д. Д. Така. Што правиш? Вртиш? Врти. Ова е за 300 денари. Буква П. П. Ја има, така е. Ова печалиш, Горане, не? Сега. Да не застане само на банкрот. Не. Зашто веќе е јасно, да. 800 денари. Буква Р. Така е. Буква Р. И пак ќе вртиш. Ќе вртиме. За, браво, стварно, сите цифри високи. 800 денари. Буква В. В. И нема согласки, внимавај, значи, или купувај и самогласка или погодувај. Прво заседание на Прво заседание на Браво, браво, браво за Горан. Значи, вака стојат работите. Ленче, Лена 4200, Горан 21 950, Кристина нула, но Горан има плус 24 600 од собата на А1. И го знаеме кој е нашиот финалист. Финалистот е Горан. Браво! Ленче, ти благодарам што учествуваше, повеќе среќа следниот пат. Исто и на Кристина. Хвала. Чао, се најубаво, чао за вас. Јас и Горан ќе се дружиме уште малку, ќе одиме у финале. И браво, ти како се чувствуваш? Одлично. Одлично? Да. Е, се уште ова да падне, а? Количево. Е, вајда нема толку среќа. Па зашто да немаш? Па добро сега. Не се надевам. Ма, надевај се, ајде, сите се надеваме. Финале! Финале! Во Во финале сме со Горан, кој што има 21.950 од тркалото, а плус 20 и, како беше, 24.600 од собата на А1. Тука сме во финалето, прво треба да го завртиш тркалово да избереме едно плико за тебе. Да видиме кое ќе биде твое. Ова е твое, така? Да. Еве го кај мене. Го чувам. Е, сега е на ред Наталија ти каже нешто. Сега, Горан, ќе треба да погодуваш сложувалка од категоријата професии. Значи, професии, сега ќе се појави една професија, ова е професијата. Компјутерот ќе ни ги даде Р, Т, С, Л, Н и Е. Значи, ги има волку. Волку има, три, треба да кажеш три согласки, една самогласка веднаш. А, А, В, М и К. 10 секунди. Коментатор. Коментатор. Не. Не. Не знам. Не знам ни јас, сега ќе видиме. Композитор. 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 Горан, дали си задоволен од освоеното? Да, задоволен. Е, сега да видиме што изгуби. Се надам дека нема многу да бидеш разочаран. Вредносен купон од 20.000 денари од Цептер. Губи. Ова не е за еј, ова е за о. Така, така. Затоа што го губи овој вредносен купон од Цептер, но затоа доби убави награди. Горане, ти честитам, се најубаво и чао. Јас одам кај Натали. Ајде, Натали. Кажи им на нашите гледачи сега. Мене ми е жал што изгуби Горан и ја мислев дека е коментатор, ама ништо, поише среќа другиот пат. Мада си отиде дома пак со Да, со убави награди. Убави награди, убави парички. Драги гледачи, не заборавајте да ни испраќате СМС пораки на 141377. Вечерашната сложувалка што треба да ја погодите од категоријата јадења, испратете ни го точниот одговор со СМС порака и очекувајте да го прочитате вашето име утре во емисијата и да добиете 3000 денари. А вечерашниот добитник? Вечерашниот добитник го гледате овдека. Нека му е со среќа, добива 3000 денари. И што да ви кажам? Да се јавувате, да се пријавувате, да бидете дел од нашиот квиз. Испраќајте ни СМС пораки. Добре, чао, чао, ајде сега, 2 сати. Ајде, чао, чао!